Значи, знаете дека реформите во правосудството се едни од суштинските во рамките на планот 369 и едни од суштинските по извештаите на Прибе. Ова беше работно тело до сега и ова наредново ќе биде работно тело, меѓутоа го издигаме значењето и политичкиот аспект на реформите на едно повисоко ниво, а тоа е на ниво на влада на Република Македонија. Сега одиме во суштинска имплементација на реформите. Ги лоцира експертите кои се, што се, како се, направена е стратегијата 2017-2022. Сега одиме во нејзина имплементација, а со цел таа имплементација да биде адекватна, ќе се формира ова тело кое што ќе следи имплементацијата.